Денеска, благодарение на владата на Република Македонија, претседателот Христијан Мицковски, Министерството за спорт и министерот Борко Ристовски, го пуштаме во употреба, односно го превземаме како општина Карпош, овој, слободно кажано, маркантен за Карпош базен, во кој што ќе го користат најмладите. Со оглед на тоа што неговите димензии се наменети токму за нив, општина Карпош во наредниот период ќе пристапи заедно со основните училишта, децата од прво до трето оделение да имаат бесплатни часови по пливање. Во наредните неколку години нашата цел е сите дечиња до 9 годишна возраст да знаат во Карпош да пливаат. Дечињата ќе имаат каде да се рекреираат, каде да учат пливање за најмала возраст, за школите. И мислиме дека ова е еден од оние проекти кои што Министерството ги гледа, кои што имаат малку поголема вредност од само спортска, а тоа е да ги научиме децата на здрави вредности и преку тие здрави вредности да си го градиме нашето општество како што доликува. Уште еден од проектите кои што се довршуваат и се пуштаат во функција, во употреба. Нормално дека човек не може да не биде задоволен кога ќе направите нешто добро, корисно за заедницата. Гледате дека веќе има и млади луѓе кои што го користат овој објект, така што, еве, јас посакувам уште многу вакви проекти во периодот што следи да ги отпочнеме и оние кои што се отпочнати да ги дозавршиме, бидејќи сите оние ветувања кои што се давани треба и да се реализираат, така што во таа насока и овој проект.